Македонија нема официјални податоци за одливот на мозоци, односно високо образован кадар кој по завршувањето на образованието заминува во еден правец, барајќи подобра иднина. Според проценките на Светска банка, надвор од Македонија работат повеќе од 29% од високо образованите поединци. Феноменот потенцијална миграција го илустрираат и поразителните бројки од Националната стратегија за вмрежување со работка и намалување на одливот на високообразовани кадри 2013-2020 година. Според која, речиси 80% од студентите на завршните години на техничките факултети планираат да заминат од државата. Високообразованите млади кадри најчесто заминуваат поради повеќе причини. Можноста за образованието, подобра плата, односно вработување, подобри услови за живот и почитување на човековите права. Затоа предлагаме сет на мерки во овие 4 области кои што подразбираат подобрување на образовниот систем, потоа усогласување на образовниот систем со понудата на пазарот на труд, зголемување на граѓанскиот активизам, вклучување на младите уште во рана возраст во обштествени програми, како и подобрување на услугите кои што еден млад човек може да ги има додека се развива во својот живот. Министерката за образование Рената Дескуска вели дека владата е свесна дека иселувањето на младите е еден од најзагрижувачките процеси кои се случиле во изминатите години. Поради тоа, Министерството за образование презема конкретни чекори кои ќе придонесат за да се намалат последиците од белата чума и потенцијалната миграција. Една од моите први одлуки да бидат одобрување на поголем број на работни места на универзитетите и научните институции со цел овие кадри кои што вложиле многу и во своето образование, но и во научните средини во кои функционираат, да можат да останат овде и нашиот интелектуален потенцијал да го сочуваме и ставиме во функција на подобрување на образованието и науката, но и на општеството генерално. Процесот кој што го почнавме во август минатата година, го продолжуваме сега по донесувањето на новиот закон за високо образование, согласно кој ќе биде отворена можност и за прием на асистенти како подмладок на факултетите. Изминатиот викенд во Охрид и Скопје, 30 млади од земјите од Западен Балкан дебатираа и бараа решенија како младите да останат во овие држави и да ја градат својата иднина дома.